Бушави глави! Тоа се еднострански пари кога не зашто не се користат кај нас и се користат во некои други држави. Урочени пари се пари кои не се од нашата земја. Ние во училиште постојано учиме за тоа. Едни непостоечки пари што се странски пари. Урочени пари се лажни пари или од некоја друга држава. Урочени пари се странски пари или лажни пари. Или некој што сакал да ни ги подметне. Рочени пари се руски пари, тие имаат некој голем урок. Некои многу сумнителни пари што не знаеме некој дали ги украл и не знаеме чии се тие пари. Урочени пари се од некоја друга држава. Тие се поскапи од нашите пари. Тие се од некој урок и затоа се урочени. Тоа се некои странски пари што не се користат во други држави или порано се користеле, но сега веќе не. А може да бидат и лажниви пари. Тие се многу често сомнителни пари. Бушеви глави! Тие пари ги чуваат во банка или во својот дом. Поради тие пари можеме и да имаме проблеми. И со тие не е лесно да работиш со нив. Тие се многу чудни пари и од друга држава пари. Може да бидат наши, може и да бидат и на банката. Што седат во странска банка и никој не може да ги подигне. Тоа може само некој кој што е странец. Тие странски пари ние не ги чуваме во банка, зашто не се наши пари. Не сум сигурна дека за тие пари можеме да купуваме нешто. Па има и железни и книжни пари од странски. Тие таму седат долго време. За еден ден треба да донесат тие пари камата. Тие подобро да седат таму. Не знам дали полицијата може да не ги дозволи пари. Па може да си ги земеме од менумачница. Има поскапи што се од нашите. Ако ни ги најдат тие пари може да не ги земат. Па се чуваат во банка, во сеф, во новчаник или во каса. Пари, вака, примерот е како на другар, му викаш, брат, јас имам 200 денари, еве ти ги на тебе, ти ми даваш секоја недела 10 денари за тоа што ми ги чуваш парите, а јас не смеам да ги допрам. Некој начин. Бушеви глави! Играјте си надвор и радувајте се. Бушеви глави! Бушеви глави! Бушеви глави! Бушеви глави! Бушеви глави!